Втор ден потрага по налепниците за возилата кои власта ги наложи како задолжителни за граѓаните. Телевизија 24 денеска направи обиколка во делот станиците за технички преглед. Редици гужви и нервоза е првото што може да се види, врчи се сите станици за технички. Најреволтирани се граѓаните кои нема да завршат работа. Не знам ја што прават, ја идам три пати до сега овде. И? Па нема, вика, идам тука, ми вика нема, до се немаме добијано. Па, видете, парите, ко пари, се сварно и тоа кошта, ама ова чекајнето што е, тоа е повеќе вреди него парите. Сега прв пат идиме овде да прашаме и не знаеме што ќе ни кажат, ама ќе биде, не може да не биде. Не, ова е само оптеретување на граѓаните. Во друга станица за технички преглед, граѓани по неколку часа административни процедури се завршиле работа, но имаат проблеми со другите документи. Граѓаните се жалат дека морало сето ова многу поорганизирано да се реши. Таблиците ми се НМК, сообраќајната ми е НМК, имам проблем околу пасош и возачка. 650.000 луѓе се заробени во државата поради немање пасоши. Или имаат пасоши што им се регуларни, а завршиле нерегуларно моментално. Зошто не се одбере уште еден добавувач? Зар тие нови пасоши ќе пропаднат, државата ќе потоне, па нема да ги потроши, ќе ги потроши секако. Првичните информации беа дека налепниците за моторни возила ќе чинат до 50 денари, но во последен миг властите решија граѓаните да ги добијат бесплатно. За граѓаните да добијат потребната налепница, прво треба да се упатат во некоја од станиците за технички преглед со својот автомобил и со сообраќајната која што треба да го има новото име – Република Северна Македонија. Потоа да застанат на некој од шалтерите на Министерството за внатрешни работи, каде што треба да се пополни барање за таа потребна налепница. Кога ќе добијат налепницата со НМК, некој од вработените во станицата за технички преглед треба да им ја залепи на регистрацијата. Таблицата.